успеавме да ги потврдиме нашите заложби како легитимни, тоа да прифатена како такво и од страна на нашите директори, од страна на Министерството за транспорт и врски. Договорено е дека истите треба се реализираат во рок најдоцна до крајот на месецот. Министерството се постави како гарант дека директорите како лица кои што директно треба да ги извршуваат истите и да ги спроведат, ќе го сторат тоа, дека ќе контролират целата ситуација, дали се спроведува како што е договорено, за да не дојдеме повторно во ситуација да ескалира овој проблем и да се враќаме повторно на исти моменти како сега. Начало е договорено дека оние рокови кои што ние ги баравме за трајање на конкурси за вработување, доколку нели се вработуваат, има потреба за вработување некој персонал, траат најмалку 10 работни денови. Вработувањето да биде координирано со нас и да наистина се вработуваат тие лица кои што не се потребни, а не она што е несуштински непотребен кадар, односно ете, да бидат контролори на летање, техничари, инженери кои што наистина го држат системот како таков да функционира. Договорено е дека до крајот на месецот ќе се објави тендер за фирмата која што ние побаруваме да изврши анализа на нашата фирма МНФ и да излезе со една студија која ќе предвиди и ќе каже колку наши, кои служби нас не се потребни, колку лица во тие служби, каков кадар во тие служби, каков профил на луѓе треба да бидат работени во тие служби. И врз база на таа студија да се изврши, да се направи една нова систематизација која би била професионална, а не на она што сега го имаме, да биде базирана на промени дневни по потреба за вработување од некои лица.